Debatata počna da bide moabet razgovor od kafane. Mislim deka de treba da zemete pauza, da go završite ovoj moabet vo kafana, pa da prodolžime so sednicata. Не ми дофрлајте од место, ве опоменувам. Јас говорам, ве опоменувам, еднаш, два пати, на крајот ќе ви исфрлам од сала. Мада може да буде и контрареплика вама. А колко се ја разумим? Изволите, уважени саветниче, изволите. Е, захвалим. Прво, морам да вам признам да сте одличен правник и били ви добар адвокат. Ако ме избаците из политике, одма идем адвокатура. Ја морам тоа да вам признам. Ако морам. А можемо и заедно фирму да отворимо, ако нас избаци из политики. Толико сам матора, па сам дел историја, али ја ќе бити дел и будучност. Сметам дека треба да дадете пауза од половина час, да го прочитате деловникот и да се држите исклучиво по него. Во спротивно, ќе сметам дека од овој момент Советот работи спротивно на деловникот кој што е изгласан токму од овој орган. Во долот на вашите емоции, напливи, состојби, семени, јас лично жалам за таквата состојба, но бидејќи ми поставивте прашање, да ви дадам... Не, прво процедурална забелешка, ќе ви одговорам, потоа ќе ми одговорите. Значи, не ви давам дискусија, ниту реплика, прво ќе ви одговорам процедурално. Прво ќе ви одговорам, инаку ќе ви одземам збор. Значи ќе ви одземам збор, немате збор. Му одземам збор на градоначалникот затоа што грубо го крши деловникот, а не објавувам ни пауза.